се интензивираат подготовките на владачката Српска напредна партија за вечерашниот голем собир во Белград под мотото «Србија на надежта», кој ќе се одржи на площадот Никола Пашич пред Народното собрание. Главна звезда на најавеното ново големо српско случување на народот секако ќе биде неприкосновениот лидер на СНС и шеф на државата Александар Вучич. Најавувајќи го својот говор, тој порача дека на граѓаните нема да им се обрати како партиски лидер, туку како председател на републиката, при што нема ниту да ги споменува политичките противници и единствено ќе говори за неговата визија за иднината на државата. Вучич е најавио да ќе он вече сутру вече говорите како председник републики. Покушат ќе имам да спусти мало, јер очито су схватили да немају проблем, кажем што имам, со опозицијом, колико имају са друштвом, односно јавношќу која се обновили. Просторот пред Српското собрание од раните утрински часови на големо се подготува за пристигнувањето на поддржувачите на Вучич. Се финишира поставувањето на голема бина, 4 огромни лед панели, се поставуваат кранови за телевизиските камери на провладината медиумска пропагандна машинерија. Автобусите со граѓаните кои доаѓаат од натрешноста на Србија се паркираат на повеќе пунктови во градот, поставени се голем број мобилни тоалети, како и цистерни со вода, многу сокови и други производи за повеќето десетици илјади луѓе кои пристигнуваат во Српската престолнина. Вработените во државните компании и институции добија и слободен дел од работа за да присуствуваат на големиот народен собир. Кон Белград под мотото «Многу сме јаки» се упатеа и повеќе автобуси организирани од Сдруженијето «Мир, слога и стабилност» со Срби од Македонија и македонци со српско потекло. Но не се сите жители на Белград воодушевени од најавениот собир на Српската напредна партија и култот на личноста што се гради околу Вучич. Па мислим да сад не, ние потребно. Ни со една, ни со друга страна. Ја мислим да тоа можна и не, ние требало, ал како ќе тоа они систем цел и за нив. Тој им не требало. Иако Вучич негира дека митингот не е воопшто некоја порака кон опозицијата, пред утрешниот најавен голем собир на политичките противници на СНС, малкумина веруваат во тоа тврдење. Овој месец веќе беа одржани три големи антивладени протести и масовни прошетки на српските граѓани кои меѓу другото бараа и оставка на Вучич. Телевизиите и таблоидите во служба на Српската владеачка партија се обвинуваат и за промовирање на насилството, криминалот и шундот и создавањето на атмосфера на поделби во државата, што директно придонело и за грозоморните масовни убиства од 3. и 4. мај, во кои беа убиени 18 луѓе, 20-тина беа повредени, голем дел од нив и деца, ученици во основно училиште кои ги уби нивниот 13-годишен соученик.